Расфрлани патеки набиен семафор, како и спокршени пластики од мотори држачи за нозе, сведочат за синоќешната сообраќајна несреќа во која повторно учесници се малолетници. Две деца на возраст од 13 и 15 години во Скопска Киселавода на местото познато како Чешма, возејки мотор се судриле со автомобил. 15 годишникот се здобил со тешки телесни повреди на стомакот и крлицата и во моментов е на интензивна нега во градската болница, од каде посочија дека е во стабилна состојба. 13 годишникот пак кој според информациите од МВР управувал со моторот е со полесни повреди и се лекува во клиничкиот центар. На местото се останати мали траги од несреќата, но кој е виновен и под кои околности се случила, истрагата треба допрва да покаже. По топлото време ги примам и љубителите на мотоциклизмот излезан на улиците, па и оние малолетните кои ниту се доволно зрели, ниту пак законот им дозволува да управуваат со мотори, а најчесто не носат ниту соодветна опрема за заштита. Од МВР велат дека акциите за спречување на ваквите појави во сообраќајот се интензивни, но и апелираат до децата, а и до родителите на одговорност. Да се почитуваат сообраќајните правила и прописи и особено да се внимава, да не се даваат овие превозни средства на деца кои што се неискусни и кои што не можат да ги управуваат, се знае законската обврска и правилата во законот како се дефинирани кога може да се управува мотор. Несреќите од кои дел се малолетници не се ретки, а за жал некои завршуваат и фатално, како што беше и ланскиот случај со 14 годишното дете кое загина во Козле, откако автомобил влетал во крстосница без да го пропушти моторот, па од самиот судир малолетникот загина на самото место. Половина година по смртта на момчето се уште нема разрешница на случајот, а од обвинителството велат дека се уште се прибираат докази.